suhteen pitkä todennäköisesti on takaa ravoita. Той ден по четвърток я отидох по клуб, той моя три тета. Отидох, ние параме правта. Он не ми каза нищо. Се клюне ми много, се нервира. Тук маско се карам, когато мина по надпор. Пас той мене ме вика, то ли па му. Чакам нещо я тебе, казва много интересира. Я викам, не имам проблем. Я отидох, я мислам не. Трябва да привозиш ден, клюне ми трябва почетуване, нека повикам. Мика, не му ти молим те, я и тебе има нещо. Чека, я ти давам тебе стан. Давам социана, давам работова и други. После ми даде мене писмена, ова писмо, четпет на любили, да глювени ми стотанок. Така мене работа, како телеохранител, я се отбенил. Васко Марков много се нервира. И комплекти луке 13 души. Я чекам кай автобус, чекам 3 тета идам. 13 тучи мина под вагата. Моя тетя много врежка. После моя памет изгуби. Два дена не спием нищо. Моя тетя има малко страх и плюс ментален. Ако не верува, стори ка мене Тома провери. Три тета не отиде в школу. Еве 5 дена Тома седи. Вчера во текот на денот се обрати до Хелсиншкиот комитет лицето Джемаил Аземовски, кој што е член на Националниот сојуз на глуви и наглуви лица од Република Македонија, со наводи дека на 14.11.2013 година во ноќните часови бил нападнат од страна на непознати и познати лица, кои што се исто така со оштетен слух и исто така членови на сојузот. Тој ги изнесе на водите дека бил нападнат поради тоа што изнел некои прашања во клубот на глуви и наглуви лица, кај Арапска куќа, пред Васко Марков, за неговите патувања, за трошењето на парите на сојузот и така натаму. При заминување од клубот бил со своите три малолетни деца и чекал на автобуската постројка двојка каде што, во центарот на градот, каде што од ненадеж бил опколен и нападнат од неколку лица. Тој отприлика знае неколку мина од нив и ги посочи, при тоа решивме дека е најдобро да го пријави конкретниот настан и напад во полициската станица Центар. Заминавме во полициската станица Центар со толкувач каде што е поднесена пријава кон конкретно лицата кои што ги познава и кон непознатите сторители. Очекуваме резултати од истрагата како што ќе тече и доколку добиеме некакви резултати ќе бидат известени. А на треба пет толкуваки. Сетат, а овде го не би на улица пет толкува. Како? Тута прабе не разбираме, мора толкува да работи. Та знакове, јаси, што пара, треба едно тука. Ние парање да против претратал и секретар на општини, секретар на општини не е задоволни работа, не е редовна работа, ништо. Една недела, три дена работа, а два дена дома, а шуќа плата. Ние глуби текуте на работа во Африка, ја тропа врата. Добар ден, дали е тука секретарка, никој нема. Ние параме за апликација, параме работа. Секретарка вика, оди на, има четра мти, има мајка, татко, како така тоа, тоа не е животно. Во ние чакаме борбе права. Не им е јасно како може Васко Марков да извршува оваа функција како постојано вработено лице во управата во Царинската управа.
и со полно работно време, меѓутоа е постојано на работното место во сојузот. Истовремено, иако позицијата негова во сојузот е волонтерска целосно. Прашуваа дали како успева да ги обавува двете функции во исто време. Следно прашуваат што се случило со писмата од општините кои што испратиле барања за вонредно свикување на вонредно собрание за да може да го покренат прашањето за неговиот избор, односно за неговото менување. Постојат наводи дека отворениот оглас за македонски шуми за 300 лица со инвалидитет кој што беше објавен пред извесно време и со време трајање до 30 ноември оваа година 2013 да поднесат апликации за вработувања, дека постојат наводи дека извесен секретар во сојузот ги собира апликациите од глувите лица и оние кои што протестираат им кажал дека нивните апликации нема да ги поднесат до македонски шуми. Во огласот на македонски шуми не постои ниту еден услов во кој што стои сојузот како било каква страна која што би требало да ги собира апликациите. Напротив, секое лице, независно дали е член или не е член на сојузот, има право да учествува на тој оглас и да поднесе апликација лично до македонски шуми или по пошта да ја испрати апликацијата. Меѓутоа, тие исто така побарали и помош за пополнување на апликациите, меѓутоа биле одбиени, особено оние лица кои што знаат дека ќе протестираат против председателот Васко Марков.